Добар ден, гледате Аргумент, добар ден и за мојот гостин, Зоран Доревски, поранешен помошник министер во МВР. И добро, имате долга кариера, имате работено и на аеродром и ќе говориме и за потребата од нов владин авион, но прво ве најавив на вестите се разбира. Артан Груби и објаснување зошто не може да му се гарантира безбедност во шутка, како е тоа возможно. Во таков случај никој не би завршил во затвор или може би е друга приказната. Да, во право сте. Значи, податокот дека не може да му се гарантира безбедност во шутка произлезе од веројатно информацијата која МВР има доставена до обвинителството. Да. И така беше и најавено, се извинувам. Да, так, да. А се базира на безбедносна проценка и проценка на загрозеност. Да. Безбедносната проценка опфаќа една состојба што во конкретниот случај би требало да владее во истражниот затвор, а проценката на загрозеност е поврзана со конкретна личност и во методологијата се дефинира како индекс од 3 варијабли, каде што се проценува колкава е веројатноста во конкретната институција таа личност да биде загрозена, колкава е отпорноста на системот на институцијата таа личност да ја заштити и на крај го имаме импактот или последицата. Додека пак загрозеноста ја дефинираме како интенција едно лице да биде повредено или усмртено, ликвидирано. Според дефиницијата на FBI, загрозеноста е равенка која е еднаква на мотив плюс ресурси. Значи, за едно лице да биде загрозено, потребно е некој да има мотив тоа да го стори и потребно е да има ресурси, значи логистика, можност во дадената ситуација и средина тој мотив да го реализира. Добро, што околу логистика тоа не ве разбирам точно, што подразбира тоа? Тоа подразбира... Секој може сам да направи кривично дело и да загрози нечи живот. Да, затворениците се изолирани, се во кели, внатре тие не располагаат со оружје, убојни средства, немаат можност секој затвореник да пристапи до секого и така натаму. Не разбирам како тоа немаат можност. Ако се неколку луѓе... Во келијата? Добро. Значи, овдека, токму е, тука е еден индикативен момент што онака помина во медиумите, може би не со доволно внимание, што покажува дека во целава оваа ситуација имаме некакво сценарий или нешто што упатува дека имаме институционална инволвираност, е фактот дека МВР и АНБ во рекордно време и во извонредна координација направија проценка, ја доставија до јавното обвинителство, а од друга страна имавме можност да го видиме управителот на истражниот затвор, кој не само што кажа дека во затворот они гарантираат безбедност, меѓутоа кажа еден многу битен детаљ, рече никој не дојде од МВР да направи анализа, проценка дали лицето стварно може да биде загрозено. Лицето може да биде загрозено врз основа на профилот на лица кои во тој момент престојуваат во затворот и по некој основ имаат причина или мотив да го нападнат поранешниот подпредседател на владата. Од овдека некако станува јасно дека таа проценка на загрозеност е направена многу на брзина, олако и не знаеме врз основа на кои варијабили или параметри се темели. Додуши МВР и АНБ уопште не се ни обврзни и должни да објаснуваат. Меѓутоа... Зошто не се должни транспарентно да објаснат и да кажат? Постојат такви индици, предпоставуваме или имаме информации... Да, може во некоја форма да се соопшти, меѓутоа проценката е резултат на оперативна, аналитичка, може би и друг вид на полициска работа. Ама што е толку тајно тоа? Да не дознае јавноста точно за што станува збор, кои се тие луѓе, не мора со име и со
презиме, но дека постои група или само еден човек. Да, меѓутоа тоа ќе отвори цел еден друг комплекс на прашање. Не смее ли тоа да се кажува? Зошто е се тајно? Не, може во секој случај да се даде во едно поопширно соопштение и со тоа да се разбие таа фама на некаква конспиративност, па дури да се разбие фамата дека се работи за, да речеме, сценарија. Да. Иако целиот овој случај мене ме потсеќа, да кажеме, на ватерполо утакмица која има 3 полувремења. Ние до сега ги видовме првите 2 полувремења или двата чина. Првиот беше бегството, второ полувреме е враќањето и останува уште да го видиме третото полувреме, судската одлука. Какова целиот овој случај ќе добие заокружување и разврска. Разврска, да. Ова како на Чехов драмите, во третиот чин мора да пукне пушката. Да, обично. МВР мора да влезе, значи, на терен, за да сознанијата да се темелат на вистина врз некакви факти, докази, дека му е загрозена безбедноста. Точно така, видите, мора да оди во шутка. Јас не знам дали МВР и АНБ ја применуваат, има генерално прифатено во меѓународната пракса методологија на НАТО и таа мислам дека уште од 2008 година дефинирана со нивен интерен акт кој е достапен до сите земји членки, како точно се изработува проценката на безбедносната проценка и проценката на загрозеност. Се врши индексирање на сите овие влезни варијабли, значи рековме дали стварно постои веројатност лицето да биде загрозено, колкав е тој индекс на веројатност, понатаму ако таа веројатност е да биде лицето загрозено од внатрешен, надворешен фактор, дали институцијата таму е подготвена да делува и да ги неутрализира тие форми на загрозување. Значи, сето тоа во една аналитичка обработка треба да даде точно процент на или индекс на загрозеност. Сега ова што кажувате вие, без проблем МВР или дури АНБ може да каже дека ние се сомневаме или имаме индиции или основано сметаме дека ќе биде загрозено од внатрешниот фактор, од други осудени лица или Да, нешто слично, да. Заради тоа ве прашувам, заради тоа што сите тврдат дека 24 часа тој бил мониториран, наблюдуван, видео мониториран. Сега доколку е тоа така, и со Епстин случајот можевме да видиме дека иако бил мониториран, потоа се виде дека камерите се исклучени, заради тоа има и сомнежи некакви дека не е самоубиство, дека нешто друго се случило. И секој удар, секој напад одеднаш може да се случи. Апсолутно. Додека изреагирате, тоа веќе може на вистина да... Многу фактори и многу интереси. Овдека, да речеме, со овој случајов на конкретно на поранешниот подпредседател, ја мислам дека знаете, он ја дава во моментот целата слика на ситуацијата што владее во наше општество и во Република Македонија. И не само што ја дава целата слика, он ги дава и леерите што се позади таа слика. Значи, ако во гро планот ја имаме неизбалансираниот однос на органите на прогонот према поедини лица кои се под истрага или во гонење, во вториот леер ние ги имаме, например, политичките партии, во третиот леер го имаме функционирањето на институциите, овдека дури се спомне, ја мислам дека е основано дека и инволвиран и меѓународен фактор, бидејќи кога ќе се погледне целата слика што све треба да следи во државата на поширок геоплан и така натаму, овдека поддршката на сите субјекти политички е неопходна и заради Бадинтеровото мнозинство во парламент, и заради проширеното мнозинство и така натаму. Ја верувам дека овој случај некако и така се води сите партии како да имаат некој бенефит. ВМРО докажува дека ја спроведува правдата, СДС користи
свој 5 минути да нападне владеачката партија, дури пред своето членство ќе покаже дека се грижи за своите членови, дека може да им обезбеди и повеќе од фер постапка, истражна и судење. И сите се задоволени. Аха, добро. Добро, како загрозена е и безбедноста на семејството и такви информации имаше. Сега зошто не би била загрозена безбедноста на семејството во овој случај? Тоа семејство си живее во домот и продолжува да живее sejedno дали е груби сонив или не. Каква врска има сега семејството? Семејството. Тоа е еден од аргументите зашто е ако во куќен МВР притвор, во домашен притвор. Има такви сознанија, заканата кон одредено лице може да биде превенирана или попречена на повеќе начини. Еден начин е да се постави бариера, условно кажано, физичко-техничка заштита и така натаму, лицето или семејството да се заштитува. Меѓутоа, ако веќе толку прецизна проценка постои на загрозеност, тогаш значи се знае и кој е изворот. Тогаш МВР би требало да прејде во офанзивна улога и да го неутрализира изворот на загрозување и према потпредседателот бивши на владата и према семејството. Така да мислам дека овдека влегуваме повеќе во една сфера на шпекулации, на контраверзии, дека сето ова е некако Чудно? далеко од редовните и вообичаени постапки што се случуваат во Македонија во овакви случаи. Сега ако добие казна затвор Артан Групи, да предпоставиме презумција на невиност, постојано се говори за тоа. И ќе биде сместен во некоја казнена пенална институција низ Републикава, каде што ќе биде уште позагрозен него што е во истражниот затвор и веројатно ќе треба да се примени хашката метода да се прати во некоја трета држава на отслужување на казната. Мислам, логикава на се според оваа логика натаму, да. Или воопшто никогаш да не оди во затвор заради тоа што ќе така може да заврши целата агонија на Груби. Во овие две полувремиња кои ги наведовме, веќе случајов доби енормна, верувам, неочекувано, он секако ќе го побудеше јавниот интерес и ќе го покриеше јавниот простор, меѓутоа мислам дека сега веќе ескалираше и доби еден рапиден максимум. Парадоксален така максимум. Да, не знам. У секој случај не би сакал да бидам во улогата на судијата. Добро, објаснивте дека конечно во трета земја би можел да заврши. Не знам, сега ова беше малце повеќе дали ние имаме такви договори, дали такви можности. Хашкиот трибунал, например, имаше опција во било која земја на Европската унија да ги испрати на издржување на казна осудените лица. Оваа власт никогаш не објасни како побегна Групи. Немаше никакво објаснување. Онака како што и со Груевски заврши бегството. Нека Груевски беше уште по мистериозно и конспиративно. Кај Груби знаеме дека избега, односно ја напушти држава со дипломатско возило. Го знаеме лицето кое го управувало возилото. Но зошто? Зошто бил пуштен, тоа останува мистерија. Нели има некакво објаснување дека тој казнет и санкциониран, но никој не верува во тоа и вие спомнавте тие леери слоеви кога ги спомнувавте дека политичката позадина секогаш е во прашање во оваа држава. Видете, тоа е можеби 30 години парадоксот на оваа држава. Ние цело време зборуваме за корумпирано јавно обвинителство и корумпирано судство. Министерот за јавна администрација многу прецизно на пресконференција кажа дека нас институциите ни се партизирани. Ние цело време се фокусираме и сметаме дека проблемот е во судството и во обвинителството, а ако судството и обвинителството се партизирани и ако партиите
имаат својата клучна улога во тие институции од моментот на вработување, па унапредување кариера до назначување на клучните луѓе во тие институции, директно или индиректно. Значи, ние не треба проблемот само да го бараме во судството, обвинителството, зашто му е рейтингот толку низок, него треба да се отиде чекор понатаму. Па и во МВР партизирано и и МВР, конечно. Дел од одговорноста да се побара и во партиите. Добро, се разбира одговорноста, но се дозволува да биде партизирано се уште МВР и тоа е голем проблем за кој говори и Тошковски. Да, мислам дека и јавна тајна е дека во МВР точно се знае во проценти колку од кадрите припаѓаат на едната партија, колку на другата, колку на третата партија од албанскиот блок, колку се синови и ќерки на родители и колку имаме мал број на вистински професионалци. Да. Што и затоа и у принцип сите овие случаи ни одат. Да. Сите овие години траљаво кога се водат, кога се докажува, кога се истражува и на крај кога треба да се заокружи една пријава за јавниот обвинител да може да ја процесуира, а не да биде фалично со милион детали што недостасуваат или клучни докази, документи и така натаму. Ајде јас кажа, веќе ќе говориме и за новиот владин авион, за потребата за која говори и премиерот Мицковски, дека е прилично стар. Председателката Силјановска говореше дека и се подсмеваат околу староста на авионот. Има различни ставови, дека не е толку стар овој авион, но постојано велат дека се расипува. Значи не е важна староста, конечно, туку во каква кондиција е самиот авион. Факат е дека авионот не е во добра кондиција. Да. Он имал неколку принудни слетувања во изминатите години. Се случило преслетување да пукне гума и така натаму. Кај авионите нема стар авион. Авионот според бројот на часови, некој дел му се заменува, не може кон на сервис на механичар со половен дел, се заменува со нов и авионот треба да биде одржуван постојано во добра кондиција. Точно е дека овој авион не е во идеална кондиција и дека од безбедносен аспект можеби треба да се размислува за нов авион. Меѓутоа, не е само безбедносниот аспект, тука го имаме, да речеме, функционалниот. И финансискиот, ве молам да не го заборавиме, затоа што е прескапо во една многу исклучително сиромашна држава да се бара купување на нов владин авион. Да, тоа е, да речам, четвртиот или според мене, значи ако кажеме дека безбедносниот аспект, функционалниот, оперативниот, значи воздухопловот е и стратешки аспект, бидејќи е клучен инструмент во водење на меѓународната политика и во дипломатијата на некој начин. Во сериозни држави. Во сериозни држави каде на вистина претендираме кон тоа. Да. Финансискиот момент е последниот, но зачал пресуден. Најважен. Што може да си дозволи државата. Јас се сеќавам во средината и крајот на 90-тите години, кога на југ просторите завршија војните, сите републики некако имаа проблем со воздухопловот. Се сеќавам одлично на еден меѓународен самит, се сретнав со началникот на хрватската служба и баш беа во ек на купување на авиони и вика, имаме страшен проблем, нашиот председател сака авион кој без прелет може да отиде преку океанот. Тоа на Туџман веројатно мислел. Тачно. Да. Во други држави, например, круцијална полемика се водела околу тоа дали авионот треба да биде со капацитет и можност да носи и новинарска екипа или новинарите треба да бидат оставени сами да се снаоѓаат да стигнат до некој самит во Брисел, своја дестинација. Трета опција е кога патува владина делегација, од познатите, например, да кажеме, Ротшоу на Груевски. Странските делегации владени кои доаѓале во Република Македонија, каде многу често сум бил во Пречек, секогаш доаѓале со цела екипа од, поготово за турската делегација било карактеристично, носели по 80-90 бизнисмени, стопанственици, представници на турската комора, стопанска и така натаму. Новинарите не носат секако. Не носеле, зашто во состав на делегацијата, го знаеме, ставот на барем Турција под Ердоган за новинарите. Своји новинари, он си има, али биле пријавувани новинарски екипи, и тоа е, речеме, например, според мене една одлична
опција, меѓутоа за моќна држава, за голема која може и да си дозволи. дозволи таков авион. Сега имаме тука еден цел комплекс од прашања што се отвараат и што ја мислам дека требаше првенствено да биде направено, значи не дебатата да биде дигната на политичко ниво па да се изјаснува председателката и највисоките државни функционери, него требаше да тргне обратно од оздола, да се дефинираат целите, да се дефинираат можностите, каков авион ни треба, па на крај да се дефинира и буџетската опција, колку можеме да си дозволиме и како би го менаџирале тој процес, дали авионот ќе биде купен, земен под лизинг, дали авионот ќе биде во состав на армијата, дали авионот ќе биде како сега што е во службата за општи заеднички работи на владата, што според мене не се покажува како среќна опција. Бидејќи е многу, воздухопловот е исклучително специфична работа и се вршува цел комплекс на прашања. Тука се најави, пријави, летови, одржувањето е многу специфично и така натаму. Затоа најголем дел од државите авионот, владиниот, председателскиот и така натаму го сместуваат во составот на армијата, каде што има ресурси, он да биде целосно државен. Има и опции државите да склучат договор со некоја компанија, например во Југославија беше така, точно така, во Југославија беше тој систем, каде што еден од владините авиони или авионите на Тито беше во составот на ЈАД, а другиот беше во составот на армијата. И ова возможува да имаме и постојано, бидејќи авионот е многу побезбеден и покорисен кога е во постојана функција, него да лежи во некој хангар и да чека делегацијата да отпатува. Значи, тука има еден цел комплекс на прашања кои, доколку имавме сериозен и темелен пристап, требаше да тргне од сервисната институција на владата, тоа е СОЗР, од стручната институција на владата, тоа е Агенцијата за цивилна воздушна пловидба, каде што работат голем број експерти од оваа област, може да бидат ангажирани и надворешни или други стручни лица кои ќе направеа една мини визибилити студија и ова воопшто после немаше да има биде потреба да биде тема или дискусија која ќе го завзима јавниот простор, па ќе се изјаснуваат партиите на пресконференции, каде што воопшто и не е место на оваа тема, него ќе беше едно стручно затворено прашање кое точно ќе ги лоцираше целите, потребите на Македонија, реалните можности и системот на одржување и функционирање на тој воздухоплов. Значи е едноставно, конечно. Да, меѓутоа ние секогаш го бираме потешкиот пат, некако интересно. Или полесниот. Или полесниот. Полесниот, да. Зависи од која го гледаме. Политичкиот е секогаш полесен, наместо експертскиот. Зашто вие говорите конечно и зашто сте и вие гостин во аргумент. Па да, меѓутоа експертскиот мислам дека е единствен исправен за вакви стручни технички теми, па и за генерално за се. Благодарам што бивте гостин во аргумент. Беше задоволство, благодарам на поканата. Благодарам што не гледавте. Пријатно.